Lovačko oko je televizijska programa od serija emisiji za lov, za ribolov, za prestoj во природата и за слични содржини со еколошка компонента во себе. Мегамотоскопје по најповолни цени нуди елементи за грејење и за водород. Мегамонт. Вежбајте не за да положите само, туку да бидете сигурен и точен стрелец. Мегамонт. Место каде што има многу работи, поврзани со и за градежништвото. Како што се вели, од игла до бормашина, за вашата работа, за вашата фирма, па и за вашиот дом. Место каде што има многу работи, за унапредување на производството, на работата, на просторот за живеење и за се што е ваша работа поврзана со и за градежништвото. За сериозни луѓе со предизвик. Мегамонт. Еколошки туризам. Село Смолари, Република Македонија. Еколошки туризам. Село Смолари, Република Македонија. За да го остварите својот лов на својот живот, јавете ни се нам, ние ќе се обидеме тоа и да го филмуваме, да го документираме, онака како што тоа се прави во светот, на светски начин со македонски призвук. Со добар поглед. Токму така се поздравуваме со вас кога е на репертуарот на телевизиската програма емисијата Ловечко око, кога зборуваме на теми поврзани со ловот. Меѓу другото, или се што е убаво во природата. Овој пат ќе зборуваме за дел од кинологијата, оној дел кој што е актуелен во нашата ни Македонија, создавањето на македонски раси кучиња. Во случајот имаме представување на една раса и на нејзините двигатели во нејзиниот буквално почеток. Тоа следува по македонскиот караман, по македонскиот паничар, следува македонскиот царски загар. Со нас во студиото е еден или може би и главниот виновник за овие активности за правење на раса според сите стандарди кои што Светската кинолошка организација ги задава. А тоа е Мартин Трпковски, да не го сгрешиме презимето, и вашиот татко Светлан. Светлан не ни е тука, но го споменуваме бидејќи тој ве создал како ловец и како одгледувач, односно чувар на кучиња кои што доправа ќе ги види Македонија, а потоа и светот како македонски. Така е. Од кога почна вашето активно ловење, дружба со кучето во природата? Видете, во нашата фамилија се ловело со такви кучиња во последниве 30 години. Од таму дојде идејата, пошто не се внесени во кинолошкиот сојуз, не се внесени како раса, дојдовме до една идеја, јас и мојот татко, да направиме еден потек кој што ќе се гордее секој ловец во Македонија со еден македонски бренд на ловно куче. А ќе ви упаднам малку во зборот. Рековте 30 години. Така. 30 години вие ги одгледувате токму македонските царски загари што така се потекнуваат од балканците, значи во таа боја ги одгледувате. Не, ги одгледуваме во бојата што е прикажана на изложбите.
само такви, тие се кучиња со рецесивен ген и тие кај нас се последниве 30 години кучка една имавме, кучката угина на 17 години старост. Голема старост за работно куче. Така е. Она не беше во значи да работи на терен, да иде да тера. Кучката од старост угина кај нас, више беше изнемоштена од секако тоа е многу голема старост, рачунајќи дека 7 години човечки е една година од кучешкиот така живот. Син нејзин имавме 14 години, се уште е жив. Кучето изнемоштено, не може да иде на лов, амортизирано е, не го носиме на лов. Мене конкретно ми е жал да се успие тоа куче, кога ќе си доживе природна смрт, ќе се испрати. Така е. Што се вели. Да. Значи, многу веќе 30-тина години сте во ловот со кучиња, така гоничи. Односно популарно ги викаме ние загари. Така. А идејата за царскиот македонскиот царски загар како почна? Идејата за македонскиот царски загар почна така што кога ќе видиме околу нас сите наши соседи направива свој бренд на ловни кучиња. Јас се восхитувам на србите, пошто србите имаат направено повеќе кучиња, повеќе расни кучиња, што ги такмичат, еве, нашите такмичари се освоива у Грција први места со српски со раси на... линија од српските кучиња. Линија од српските кучиња, што е за пофалба. Значи, они, кинологијата кај ниф е многу понапред, они направиле раси на кучиња, што се такмичиме и ние. Зашто и ние да немаме такви кучиња, да се такмичиме со наши кучиња? Зашто да се такмичиме со туѓи кучиња? Токму така. И таа позитивна конкуренција е интересна помеѓу ловците и имателите на кучиња. Буквално позитивна конкуренција, велиме, бидејќи на Балканот сите држави имаат ловци кои што соработуваат независно од политичките елити и така натаму, и независно од политиката. Буквално, како балканци, се подржувате и на надпреварите. Така е. Видете, ловот не е партиска определба или, не знам, религиска определба. Ловот е едно дружење, престојување у природа, сакање на природата. И инстинктот за лов, остварување преку пасија, но со некој ред, со некоја ловна култура, која што се повеќе и повеќе имаме и во Македонија. Така. И кинолошката култура налага, вие сте го осетиле тој импулс, да се создадат и наши македонски раси, иако тие раси биле на Балканот познати, затоа и Балканец расата се викала од која што потекнува, односно сега е српски гонич. Сега е српски гонич, пред малце спомнав, србите... Кинологијата во Србија е понапред, ќе го направи српски гонич. Значи, они работат на уште едно признавање на ловно куче, тоа е српскиот жолт гонич, да се признае како српска ловна раса на кучиња, како ние сега во моментот што работиме на македонскиот царски загар. Така, босанците го создадува босанскиот барак. Со кој што... Како македонско куче, 2016-та, Златко Марковски беше и светски првак на изложба. Интересно. Така, така. Виктор Георгиев го освои оваа година на 28-от шампионат на гоничи на Зајак. Првото место и тоа неприкосновено во Грција. Имате веќе пред вас луѓе кои што го расчистуваат патот на светско ниво и затоа одговорността кај вас е на повисоко ниво. И секоја чест за вашиот ангажман, на вистина, имате голем ангажман, но имате и на кого да се подпрете. Ако okay. ништо друго, на Кинолошката федерација, односно Кинолошкиот сојуз на Македонија, потоа на МКЛК, во соработка со караманджиите, па Македонскиот паничар, бидејќи процедурата, тие изодиле, ви го расчистуваат патот.
Видете вака, сите тие коцки што ги напоменавте, Македонски кинолошки сојуз со начело со Јордан Христовски председателот, така. Голема благодарност до него. Луѓето што запалија работата за паничарите и за караманите, Владко и Маријан Костовски и Кокаров, значи тие се луѓе кои правиме ни една слагалица, и ако не се тие, ние нема да направиме уште долго време таа слагалица. Така. И оние невидливи луѓе што ние гледаме, но се во раководството на Кинолошкиот сојуз на Македонија помагаат сесредно, и затоа голема чест, но и голема одговорност. Така имате вие, тоа да го оправдате. Им благодарам за поддршката, им благодарам на сите што преработе свеста кај сите нас, за да се направи еден бренд на овчарско куче караман, на македонски паничар. Домашно куче, и тоа е царско. Тоа е... и тоа е царско. Но македонскиот царски загар, така, е навистина царски. Од каде потекнува баш тоа, таа придавка царски? Видете, кога стана целата, во почетокот на целата приказна, дојде до... од Македонија е, македонски, зашто е од Македонија. Така. Царски, затоа што дојдовме до податок дека ловеле аргеадите, тоа е македонска царска династија што живеела на потегот од Охрид, Ресен, Битола и Загар, зашто е Завогора. Завогора, која ќе се разложи Загар, значи македонскиот е многу убав јазик, само кој може да го разбере и кој може да го разложи. Затоа дојде до името македонски царски загар. Кој не сака го прифати тоа дека аргеадите ловеле со него, нека го прифати како грациозност, како понашање на куче, како интелигенција, како никаков какво нешто не е лошо. Значи, тоа е грациозно куче кое... И навистина е грациозно, особено кога ќе се исправат на две нозе, па кога ќе те погледнат, што кога не може да те разберат, нели, ќе те погледне кучето како да те прашува. Со една грациозност која инстинктивно те гони кон, ние ловците велиме, и ќе проработи телепатијата во тој случај. Така е, они специфично кај овие кучиња е што се раѓаат со плави очи. После шестиот месец ги менјаат очите во костенливи. А кога се мали до шестиот месец, носат плави тиркизни очи. Сини, тиркизни. Тиркизни очи. Шо, еве, имам еден другар, го поздравувам и него, Горан Стојановски од Дохрид, он зема кутри од кај нас, он не го носи на лов. Он го чува дома као домашен миленик. Па штета, малку треба и ловните инстинкти да се оживотворат. Со него, со тоа куче што се деси, он го шета во планина, он е од Дохрид. Го носи на планина, кучето на две години. Наоѓа трага како да работело секој ден да е у планина. Почнува да работи. Да, инстинктот му проработува, така, и буквално загарот во него почнува во гората да гони. Така е. Доаѓаме и до на, нели, именка Гонич, буквално, но Гоничи е сетата лексичка сепак работа која што ги обединува сите работи, но вие се определивте на македонски царски загар да го, така, именувате. Во однос на вашето чување на кучиња, колку кучиња чувате, ловите ли се нив? На што одите вие на лов со тие кучиња повеќе? Зашто ги преферирате? Или зашто сметате дека можат да бидат? Видете, ние во моментов чуваме 10, од кои 6 единки и 4 мажи, 4 женки и 6 женки и 4 мажјаци. Нормално дека ловиме со тие кучиња, ја напоменав и пред малце, 30 години ловиме со нив. Убавината... На кој лов, на кој дивеч го преферирате? Тоа сакав да ви кажам. Значи, убавината кај овие кучиња што мене многу ми се допаѓа, е што јас
во мојот речник ги нарекувам едносмерни. Значи, како кутре, од 5 до 6 месеци, до 7, ајде да не претераме, на што ќе го научите, што ќе види првин, значи, за него е тоа крај. Значи, дали дива свиња, кај нас кучињата ловат дива свиња и зајак. Дали на дива свиња ќе го научиш или на зајак, више за него друго не постои. Што значи, ако гони, односно, загар од македонскиот царски загар, лови, е навикна да лови дива свиња и да му застане на патот зајак, ќе го прескокне? Мене ми се десило Скопско Цветово, загарот почнал да гони свиња. Претрчува пред него, значи пред мене се случува целата работа, претрчува пред него срна, он не се замара со неја, он не знае што е тоа. Значи, он има една цел, дива свиња и крај. И токму така, тоа е болеснува, значи, на ловците буквално да ловат она што сакаат и да не го изгубат денот. Бидејќи, како што знаете, обично некои други загари, ако им претрча срна, тогаш ќе отидат по срната, бидејќи срната има многу интересна навика, позастанува. Таман ќе престане да лае кучето, ќе ја види срната, таа ќе забега, пак ќе отиде по неја и цел ден ќе го изгубите ловот. Бидејќи тоа ќе оди по срна, а не по она што сте тргнале. Срната остава јак мирис позадијање. Да, згоре на тоа токму така. И јакиот мирис го стимулира кучето уште повеќе. Уште повише, као што напомена во предходните емисии Ацо Павловски, значи голема работа е кога кучето е влезен у афект, кога тера, он е у афект, так. И да го вратиш кучето. Тоа е големината на тренерот, на кучето, карактерот е тоа. Важно и при надпревар, ама и при лов. При лов. Оти ќе си останеш до доста навечер да го викаш. Така се направени надпреварите, значи на лов кога идеш. Ти, ако настане проблем, не се пука дивечот, не се види, не е на чисто место да се испука дивечот, загарот те проаѓа, не можеш да го оставиш ти загарот да го тера 3 дена. Мора да го вратиш ти загарот. Токму така. Да. Значи, ние имаме методи за тоа да го научиш. Имаме некои наши методи што доста се ефективни. За тренирање, односно за тренирање обука, и за враќање. Да се врати. Да му кажеш, врати се назад, да слуша, да те прати тебе, зашто ти си господар на него. Токму, но таа комуникација се остварува и од мали нозе се обучуваат на неколку свирки. Практично на една свирка да почне да гони, на друга свирка да му кажете каде сте вие и на третата свирка да дојде. Тие се три основни свирки, во нашите мислам, ловишта, за комуникација. Во нашите ловишта има уште еден проблем, што ние ги учиме кучињата, да не може никој да го фати освен газдата. Најголемиот проблем е тоа, затоа што се случуваат кражби на кучиња, ги нема и чезнуваат и други работи. Ние го учиме кучето и да не иде кај друг, освен тој што го донел на лов. Се случува кражба на кучиња за во време на афект. На кучето при убиен дивеч доаѓа кучето, у афект го околу дивечот и го фаќаат. Така, кога е застрелан дивечот, така е. Ловната страст и кај кучето е возбудата е голема. Голема, да. И тогаш може друг ловец да го земе и дивечот и кучето. Така. Буквално. Тоа се проблеми кои што се на терен, кои што се помалку ги има за среќа. Нормално. И тоа се должи и на вас што одгледувате ловни кучиња, и на ловците, ловечката култура се повеќе и повеќе е на завидно ниво, но сето тоа па се должи и на средствата за комуникација. Многу лесно се пронаоѓаат сега со во дигитална ера кучињата што ќе се изгубат, а и вие соработувате се повеќе и повеќе меѓу себе. Така, соработуваме. Јас сум многу среќен што моралната етика се крена кај нашите ловци. Сакаат да ловат со расни кучиња, не е битно дали е македонски царски загар, дали е посавски, дали е барак. Секој сака да иде со брендирано куче на лов. А сега ова кој ќе биде македонско,
ќе биде посакувано повеќе во Македонија. Видете, ние... А се надеваме и во странство. Дај Боже. Значи, ние сега сме во почетокот на создавање на нешто ново. Еве сега пред месец дена влеговме како секција во Кинолошкиот сојуз на Република Македонија за автофтони раси на кучиња. Ние имаме околу 70 единки. 40-50 кутриња има од нашите кучиња кај нас, од наши кучки, поклонети на луѓе за да се шири расата. Има луѓе што се плашат, пред малце што правевме муаве да не дојде до кражба на кучето и ред други работи, не сакаат да ги изнесат во јавност кучињата. Значи ја апелирам до сите што имаат такви кучиња да се пријават или дека ме контактираат мене, ќе се дојде бесплатно кај нив дома, ќе се чипираат кучињата, да знаеме колку точно единки имаме. Ќе се заведат во матичната книга на Македонски царски загар и да имаме точна евиденција колку такви единки имаме во Македонија. Токму така, евиденцијата е една основа за понатаму да ја развивате и расата. Така. А исто така и чипирањето, а и документирањето, било какво, и со фотографија, и со видеоклип, потврдува чиво куче чиво е. Да. Буквално, бидејќи сепак секоја единка има некои белези по кои што може да се разпознае. Нормално. Како и луѓето. Нели? Да, не сме па ситници. Па и близнаци, и близнаци понекогаш ќе се разпознае по нешто. Да, има ситница некоја што ќе го препознаеш. Да, ја покаже индивидуалноста практично так на единката. Секоја чест за вашата соработка со Кинолошката федерација, навистина, односно Кинолошкиот сојуз на Македонија. Така. И мора да ги пофалиме тие луѓе, навистина, токму сега тие и го чувствуваат, може би, оној проблем на македонските помали друштва, кога не се имаме кучиња многу, но собствениците не ги пријавуваат на изложби, плашејки се од тоа да не им бидат познати премногу, па да не им ги украдат, што се вели. Тоа ќе го почувствуваат на изложбите, но секоја чест тие на некој начин и инвестираат во иднината на македонските национални раси, кои што доправа ги востануваме како што се Караманот, што веќе е востановен, и како македонскиот паничар, и како македонскиот царски загар. Така. Тука ќе направиме една мала пауза, а потоа ќе се вратиме во наредниот дел, кој што е предвиден за македонскиот царски загар, со уште податоци кои што ќе ни овозможат да го забележиме, а во исто време и да ги поттикнеме луѓето кон темата создавање на македонска национална раса, ловечко куче, македонски царски загар. Ловечко око е телевизиска програма од серија емисии за лов, за риболов, за престој во природата и за слични содржини со еколошка компонента во себе. Мегамотот Скопје по најповолни цени нуди елементи за грејење и за водово. Мегамонт. Вежбајте не за да положите само, туку да бидете сигурен и точен стрелец. Мегамонт. Место каде што има многу работи, поврзани со и заградежништвото. Како што се вели, од игла до бормашина, за вашата работа, за вашата фирма, па и за вашиот дом. Место каде што има многу работи, за унапредување на производството, на работата, на просторот за живеење и за се што е ваша работа поврзана со и заградежништвото. За сериозни луѓе со предизвик. Мегамонт. Еколошки туризам. Село Смолари, Република Македонија. Еколошки туризам.
Село Смолари, Република Македонија. За да го остварите својот лов на својот живот, јавете ни се нам, ние ќе се обидеме тоа и да го филмуваме, да го документираме, онака како што тоа се прави во светот, на светски начин со македонски призвук. Со добар поглед. Значи, сме во сферата на ловот, конкретно на ловната кинологија. Со нас е Мартин Трпковски, кој што е човек кој што, или ловец, по-добро да кажеме, кој што се залага за востанување на македонската нова национална раса ловни кучиња, македонски царски захар. Мартин, на колку се изложби досега беше представен македонскиот царски загар? Македонскиот царски загар беше представен досега на 4 изложби, кои се одржа. Првата изложба беше промовиран, значи тие се промотивни изложби. Ние не се такмичевме како раса. Излеговме промотивно. Првата изложба беше во Битола, организирана од господинот Бранко Тасевски, бабам Битола. Го поздравувам. Втората изложба беше организирана во Охрид, организирана од Охридски бисери и кинолошки КСМ на РМ. И третата изложба беше во Поларис, во Ѓорче, организирана од Поларис, на која бевме судени како единки. Четвртата изложба беше сега пред неколку дена. Кога кажувате бевме судени како единки, тоа мислите на вашите кучиња? Да. Се поистоветувате, да, со кучињата? Така е. Последната изложба беше промотивна исто така, организирана од браќата Владко и Маријан. Они, прва државна изложба им беше на паничарите, направива многу изложба, имаше мали дечиња, ликовен конкурс, имаше дечиња што нацртаа карамани, што нацртаа паничари, имаше што нацртаа и македонски царски загари и сакаа да видат како изгледаат во живо. Ние им ја дадовме таа чест да ги видат тие кучиња, изнесовме две единки, мажак и женка. Се сликаа со нив, изложбата пројде прекрасно. Навистина многу убаво и секоја чест на Маријан и Владко Костовски. Токму го трасираат патот за секого да види, да има пример како и тој да го оди. Така е, значи, они го пројдоа потешкиот пат него ние. Они почнаа од нула, буквално од нула. И сега, кога... се потпреа на свои пријатели, Ико Каров исто така, така е, и се разви таа мрежа од луѓе кои што оти без мрежа од луѓе, од другари, не се, видете, не сам ништо не се како ентузијаст не можете да. Видете, направи. Сам ништо не се прави. Конкретен сум пример ја самиот. Јас без татко ми ја не можам да чувам 10 кучиња. Значи, мора на тие кучиња да им се и чисти, да се наранат, па смимале кучка, па се окучила. Треба да се грижи, да се грижи за кутринјата, па зимно време било, па сијалици, па лани имавме една кучка се окучи 11 кутриња. Не можеше да ги исчува сите, па ние со цуцли, со шприцо и ги чувавме сите кутриња. Не сакавме да имаме угинување на мали кутриња од гледувачите. Така, не е хумано. Не колку е хумано, можете да. Да помогнете, треба да... Да помогнете, може би природата ќе земе некое кутрено, тоа е веќе господова работа. Да, тоа значи не е по наша вина. Ние се што можеме даваме за да не дојде так до тоа. Прекрасни единки, прекрасно ги чувате тие мали кутриња, дечињата многу ги сакаат. Така. И обратно, и малите кутриња сакаат дечиња. Овие се раси кои што, навистина, интересно, досега
ova rasa konkretno, praktično žolt balkanec ili medboja balkanec, се сметало дека е надвор од стандардите. Видете, се сметало дека е надвор од стандардите, зашто? Затоа што они мислеле дека ова куче нема долг животен век, дека ова куче има наследни болести, дека има проблеми со ориентација у природа. Што во реалноста не е така. За мене по-добар ловец, по-послушен, по-врзан за собственикот, до сега не сме имали. Значи, пред тоа сме чувале, сме имале кучиња. По-поврзан за деца, чувар на куќето. Не мораш да идеш на лов со него. Он е чувар на куќето. Он е тука врзан за сите, за него се сите исти. Значи, семејството. Да, он се соживува со семејството, он е дел од семејството. Да, убаво. И на овие изложби на кои што вие учествувате, буквално луѓето гледаат една нова раса која што допрва ќе треба да зачекори и во нашата лексика. Значи, зборот царски велите дека бидејќи е од аргеадите, доаѓа ловеле нашите предци тука. Сите сме потомци на некои предци, нели? Нормално. И така натаму. Но, на вистина, секоја чест. Во однос на соработката со Кинолошкиот сојуз на Македонија, во кој дел, кога, како започна, во кој дел ве подкрепија? Значи, они не подкрепија во делот каде што мора да бидеме во делот Кинолошкиот сојуз, ние како секција за автофтони раси на кучиња. Соработката со нив е прекрасна, дечките се сите таму прекрасни, не примија под нивна закрила, како што се паничарот и караманот, совети, почна сега брзо, ви напоменав пред... Кога станавте членка на Кинолошкиот сојуз на Македонија, како или во секцијата? На 5 март. 5 март. 5 март 2023. Да, значи документите за клубот Македонски царски загар беа поднесени пред нова година. Кинолошки сојуз на Република Македонија има изборно собрание кој се одржа во Крушево. Ние излеговме со говор таму, промовиравме што се нашите цели, што сакаме да направиме. Замоливме за помош од нив. Луѓето го разбраа тоа. Не примија у Кинолошки сојуз како секција за автотони раси на кучиња. Интересно. Може би ово е пример како треба во обштеството да се редат работите, така. Но ловците и имателите на кучиња било каде во светот говорат на универзален јазик. Така. Се разбираат преку тој инстинкт што ги поврзува и како што ние сега ги гледавме на инсертите, кутринјата, таа некоја двигателска сила, тој инстинкт, буквално прави сите јазици да се преводливи на лов. Та. И со ловно куче. Каде се одите на лов со вашите кучиња? Видете, идеме на лов Скопско, за Скопско, горе, Солунска глава, падините на Солунска глава. Идеме на лов Делчево, Пекчево, Валандово. Значи цела Македонија. Цела Македонија, да. Охридско спомнат. Македонски брод, Охрид. Дечките што се од Охрид, што се едни од поголемите ентузијасти околу оваа работа. Горан Стојановски, Наум Кафтановски, Гоце Шулевски, Данијел Колевски, кој излезе со еден многу убав примерок на Караман.
У Будимпешта што доби кучето прво место на Данијел Колевски. Значи, тие се луѓето кои те не поддржа, исто тие се членови на кинолошки клуб Охрид од Охрид. Мислам, имаме соработка беспрекорна со луѓето, немаме никаков проблем, се е у најдобар ред. Токму така. Таму не станува збор за проблеми. Не. Таму станува збор за креирање на нешто со придавката македонски, кој што не поврзува сите. Така. Во приловот на зајак, приловот на дива свиња, има ли разлика помеѓу балканците и сега македонските царски загари? Што сте забележале? Имате ли забележување или зависи од единка до единка? Зависи од единка до единка, зависи од тренерот што ќе ја научи кучето, зависи од зависи ловџијата што сака да прави кучето. Се зависи од него. Кај балканците се мое мислење не мора да е така, како помеки кучиња за лов. Од македонскиот царски загар. На разликата е таа некоја моја разлика што ја имам јас, помеки се за лов, по не може да газат карпестерен, си ги уништуваат перничињата на нозете. Значи, ќе дојде дека македонскиот царски загар е поадаптиран на македонската сурова природа. Така е. Сува и сурова природа имаме, што возможува кога се тренираат ловните раси кучиња да бидат првци, шампиони. Таму каде што има влага не е проблем. Ако велат, ако загарот гони во Македонија, таму каде што има влага, секако ја гони. Видете, тоа сакав да ви кажам, значи, кога едно куче од 5-6 месеци ќе го изнесете на сув терен и кога ќе работи на у 12 часот, кога е температурата сува, тешка, а он наоѓа трага, наоѓа влажност на трагата, на него на влажен терен не му е проблем никаков да го прави тоа. Токму така, со дигната глава ќе гони, што така се вели, како птичар. За дива свиња, посебно имаат лајање, посебно за... Тоа на далечина така и ги разпознавате која гонат. Дали гони дива свиња, дали гони зајак? Видете, за да гони свиња, има, како кај децата што има прво деление, второ деление, има стадоти на обука. Го носиме у гатар, да знае дека треба да се пази, дека ќе биде оштетен ако нападне, дека е поголемо од него. Значи, воведување во лов го викаме ние тоа. После се изнесува во ловиште кое е заградено. Пример, го поздравувам Наумче Савевски од Ресен, волкот, кој има три најбогати ловишта во Македонија. Кај него има 9 километри упречник заградено и има свиња. Тука веќе ги дообучувате практично. Ги дообучувам, значи го пуштаме кучето, ја работи свињата. Кога више ние сме сигурни дека кучето самостално може во природа да работи свињата, дека може да се хајка со него, тогаш ние одлучуваме да го пуштиме. Ама тоа се случува после година и 8 месеца до 2 години максимум. Така, практично обуката е еден вид и освен вие да ловите со него солидно и да има кучето своја самозаштита. Така. Да знае што прави, да не настрне на дива свиња, бидејќи веприте со еден потек може да го убијат. Па најчесто угинуваат во лов на дива свиња, неискусно куче, у афект куче и улетува на вепер од 150-180 килограми. Страда. Да, токму така. Значи, во однос на селекцијата што ќе ја имате понатаму на македонските царски загари, бидејќи префиксот е ловен, така, загаре. Значи, буквално тоа дава за право да заклучам од мој аспект дека е претежно ќе ги селектирате по ловните карактеристики или и по изглед по работа. Македонскиот царски загар ќе има селекција
најпрво екстериерна селекција. Екстериерна селекција подразбира всадени уши, глава, од која ќе се направи стандардот. Ние више горе доле го имаме стандардот каков ќе биде екстериерно. И после тоа доаѓа по ловните карактеристики. Значи, имам уште многу работа, пред нас уште многу работа, мако трпна, ќе бидете во тек вие. Тоа е начин на живот, буквално. Буквално. Ќе ги видите кучињата, ќе видите како се одгледуваат, ќе видите леглата како се одгледуваат, како се чуваат кучиња, со што се хранат тие кучиња. И може би и ке имаме и прилика за да ги видиме како работат во гатар. Бидејќи и тука, веќе ќе биде поинтересно да се прикаже и праксата, не само да зборуваме. Ние сме го остварувале тоа со Македонскиот клуб за ловна кинологија, за работа на ловни кучиња во гатар. Во соседна Србија тоа беше многу развиено. Да. Иако има закон за благосостојба на животните кој што го канализираше во одредени други правила, кои што се рестрикција на едно, се допушта друго и така натаму, но сето тоа е восстановено. Тоа е интересно и веројатно и вие ќе го практикувате. Видете, ние не сакаме да идеме против ниеден закон што го е пропишан. Дали од ловна кинологија, дали од КСМ, дали од ловиштата во Македонија, ние сакаме да си бидеме регуларни. Пред нас стои и Европска иднина, во која сакаме да ги презентираме тие кучиња како културни кучиња. Ние сакаме да се презентираме како македонски културни ловци. Ловни раси кучиња, да. Практично. Ловна раса, македонски царски загар. Така е. А во исто време многу добро рековте, ние се ке почитуваме токму и ловците, се категорија на луѓе во Македонија кои што ги почитуваат законите. Ако има некој попроверуван од ловците при добивање дозвола за оружје, нека се јави, а нема кој да се јави. Во Македонија е најтешко да добиеш дозвола за оружје. Па, до сега некој што направил криминал или не знам што, ја не знам да добил дозвола за ловно оружје. Токму така. Тоа е една друга тема, но сакав да потенцирам така дека ловците и одгледувачите на ловни раси кучиња се едни од најдобри луѓе, туку најдобри во почитувањето на законите. Значи, и имплементирањето во пракса, буквално така. И чинаме дека тоа допринесува и до создавање на таа исто кинолошка ловна култура, која што се гледа веќе во вас, таткови добро ви ја всадил. Тоа е и делот воспитувањето. Така. Кога почнавте со таткови да одите на лов? Видете, на колку години? Па сега на 8-9 години сум почнал да одам на лов. Толку мало. Но, значи, сосема доволно значи, било, на возраст да се прошетате. Да, таа е возраст кога нешто некој ти всадува во тебе, ти прави стил на живот, како да живееш понатак. Дали за риболов или за лов, ние сме биле нонстоп заедно и му благодарам што всадил во мене на таков начин на живот да сега со тој начин на живот живеам супер. Имам премногу пријатели, дружиме, живееме. Заеднички убави спомени така. И дел од природата во себе, кога сте во природата, носите и во градот. Така. Во душата, што овозможува баланс на тој урбан живот. Што го живееме, а велиме дека не меле. Да, урбан да. Живот, буквално така. Во однос на вашите планови, кои се вашите планови во блиска иднина или во стратешка долгорочна иднина? Видете, нас имаме планови, многу планови имаме, кои треба да се реализираат, да се направи слагалицата целосна,
Значи, најпрво ние сега имам 6 женки кои треба да се спарат, треба да се извадат кутриња, треба тие кутриња да се поклонат на прави одгледувачи, што ќе ги носат на изложби. Тие кутриња ќе бидат чипувани, ќе бидат вакцинирани, ќе се поклонат на луѓе што ќе бидат домаќини, што ќе се грижат за нив. Што се ентузијасти за да продолжи оваа работа околу Македонскиот царски захар. Тие се плановите ке за... создавате мрежа од практично од иматели на вакви кучиња и може би од гледувачници кои што ќе отворат понатаму. Така е, да. Според правилата кои што се пропишани и по кои што работи и Кинолошкиот сојуз на Македонија. Да. Во однос на изложбите, сега предстои чинам Маршал Куп при крајот на април 23-та. Маршал Куп ќе се одржи сега на 29-ти, 29-ти и 30-ти. Да, и ќе има специализирана изложба за ловни раци, специализирана изложба практично за караман, потоа државна специализирана изложба за шарпланинец и ќе има светска изложба за шарпланинец. Тоа е голема, грандиозна работа на Кинолошкиот сојуз на Македонија, светски настан. И на Македонски клуб за лов и ловна кинологија, затоа што Македонски кинолошки сојуз на Република Македонија во соработка со кинолошки Македонскиот клуб за ловна кинологија. Така, се извинувам. Ја прават таа изложба. Ако се сеќавате до пред 3 години, МКЛК има изложба во Влае покрај Вардар. Така. И сега заедно ја направи изложбата Маршал да учествуваат сите заедно. Но интересно, значи, што повеќе има работа, толку некои матери се плашат неговото куче да не биде препознаено како многу добро, па да не му биде украдено. Точно. Но ќе го надмине тоа македонскиот ловец, веројатно, бидејќи се повеќе и повеќе се воведува ред, чипирање и закон во ова сфера. Видете, јас сум позитивно изненаден. Значи, кога сме ловеле пред 10, под 15 години, и бојазноста била многу поголема од што е денеска. Во смисла на крадење на кучиња, потуѓување и ред други работи. Кога се почна со македонскиот царски загар, гледам луѓето дека се опуштаат, дека ни праќаат слики, од Битола имаме пријатели таму, што имаа таков мажјак. Вика, дали ќе може да добијам ја женка, за да имам пар, вика, за да си направам легла, па тие легла да се поклонат, вика, да ви олеснам вас работата. Го поздравам Елвис, му дадовме една кучка, он има сега пар, кај него ќе има легло до крајот на годината, тие кутриња ќе се дадат, нека биде се како што треба. Значи, лека полека токму тоа што го планирате и го остварувате, чекор по чекор. Видете, природата вика, ти терај си ја твојата работа, ја ќе те познавам по делата. Добро кажано. Токму така, по делата се познаваат и луѓето, не само по зборовите. Такви дела направија Маријан и Владко Костовски со Илко, потоа и такви дела еве прави Кинолошкиот сојуз на Македонија, ги препознаваме токму по делата, токму по тоа што веќе прават и светски настани во Македонија. Ова Маршал Куп изложба практично ќе се одржи чинам во Белви, Скопје. Во Белви, петок, сабота, недела. Петок, сабота и недела. Последниот викенд од овој месец, да. Април. Така. Вие со колку кучиња ќе бидете? Ние ќе настапиме промотивно со 5 кучиња, 3 женки и 2 мажјака, затоа што другите кучки чекаме, значи, да не ги вознемируваме, па да ги транспортираме, да не доаѓа до стресо и кучињата, па да им се... прекине бременост. Да, затоа сега овој пат ќе биде така, па здравје. 25 јуни ќе има изложба Струга, таму ќе настапиме, ќе има Свети Николе изложба. Ќе излегуваме да се
рекламира расата како македонски бренд на ловни кучиња. Токму тоа ќе помогне и за ширење на терен, бидејќи личниот контакт е личен контакт. Се надавам дека и ние како телевизиска програма ќе овозможиме ова вест, ова убава активност да се расшири на територијата на целата наша држава, а секако и со пробивањето на оваа емисија надвор од границите на нашата држава, бидејќи се емитува Ловечко око на целиот Балкан, со одложено емитување за востанувањето на македонската раса, македонски царски загар, ќе слушнати соседите со кои што соработувате во секој случај. Да, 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 обавезно. Значи, ние сме отворени за дружење, за соработка. Соработуваме со пријатели од Србија. Работиме на таа тема. Значи, они се како да ви кажам, значи они се изненадени од нашиот потек околу оваа работа. Они викаат дека... Но со една придавка, пријатно изненадени. Пријатно изненадени, так. Многу пријатно изненадени, затоа што и таму има као, кај нас многу ловци што ловеле со тие кучиња, ама тие кучиња немале душа. Они така викаат, немале педигре, не можеле да бидат изнесени, да не може да бидат видени. Вика, има група на Facebook Македонски царски загар која има 3500 члена за 2 години 3, од кои па 10% се Срби, кои се прекрасно изненадени од целиот проект. Да, да, и сите бивши ју републики практично го се ценат помеѓу себе луѓето. Ние тоа го осознавме и во несебичноста на предавање на знаења, бидејќи кога Македонскиот клуб за ловна кинологија организираше изложби, практично судиите кои што доаѓа од Србија, од Босна, од Словенија, од Хрватска, имаше суди, држеа семинари. На семинари кои што беа обука и школа за македонските одгледувачи. Навистина, секоја чест за сите наши колеги, балканци, да. Балкански и земјаци на некој начин, така без разлика на границите, политиката. Политиката и државите се едно, еднаш, како велат, еднаш заедно, друг пат одделно, па заедно, се менува како амплитудата на брановите во физиката. Видете, јас имам, значи, кога се запознахме со него, почнаме да ме вика по братиме, дечко од Алексинац, Бобан Дачевич. Бобан Дачич, поздрав до него, кој он чува само такви кучиња. Он ми поклони на мене една женка која е прекрасна, која има сега 11 месеци и која е полово зрела више за... Значи, ке имате и облагородување на видот, практично, и со други кучиња кои што и не, надвор од Македонија може надвор од Македонија со истиот фенотипски кучиња, со исто фенотипски кучиња, со исти фенотип, точно. Да, со исти фенотип надвор од Македонија се, дали у Грција, у Албанија, дали у Србија или во Америка, или во Америка, се едно, ни е нас битно да е по нашите стандарди. Се едно, еве, драги гледачи, на вистина отворено ве покануваме на изложбата викендот, особено во сабота на 29-ти, кога Македонскиот царски загар и другите ловни раси кучиња ќе учествуваат во специализираниот дел од изложбата на Кинолошката федерација, односно Кинолошкиот сојуз на Македонија, а во однос на финализирање на оваа сторија, што би можеле да им порачаме на гледачите, на ловците, на имателите на кучиња? Као што кажав пред малце, значи, ние сме клуб Македонски царски загар, нека немаат бојазност од несакани последици. Кој сака, може да се обратни на мојот Facebook профил или на Facebook страницата Македонски царски загар. А вашиот Facebook профил е како и вашето име? Мартин Трпковски. Трпковски. Така е. Значи, кучињата ќе се чипираат, ќе се... Значи, нас ни е битно да имаме што поголема бројка на такви единки, за да ја убрзаме целата процедура.
Или како велел Маркс на времето, сега го спомнуваме, квантитетот го чини и квалитетот. Така е, мора да имаме квантитет за да имаме квалитет. Значи, после ќе се оценуваат тие кучиња, се направи стандард, ќе се мерат, ќе се чипуваат. Нема ништо да ги кошта ни собствениците тоа, него ќе бидат горди на тоа што го имаат. Ти имаат условен родовник за тие кучиња, ќе им се даде условен родовник и од нив ќе почне фактички да се прави дрвото на стебло дрво да се прави нагоре. Така сега ги создавате вие коренјата, така понатаму со овие активности и стеблото, па потоа се надеваме ќе се разграни македонската раса, ловни кучиња, македонски царски загар и во целиот свет, токму со напред придавката македонски. Мартин, благодарам на вашето гостување во нашата телевизиска програма. Чест ни е да учествуваме во почетоците на... Не е се почетоци, но сепак во почетокот се вклучуваме и ние за да дадеме и свој придонес преку нашата телевизиска програма за оживотворување што полесно и побрзо на оваа ваша благородна активност, што е дел од кинолошката култура и ловечката култура во Македонија, по која што и секоја нација се препознава на кое ниво е практично, како да не ги забравиме и риболовците. Обавезно. Ми беше чест што бевте наш гостин и ќе се дружиме и на терен. Ви благодарам. Останав должен да поздравам докторот. Нормално, без доктор не може да ги одржаваме тие кучиња. Докторот Диме Велковски, ветеринарен центар, кои се грижат за нашите кучиња. Несебично помага, 24 часа. 24 часа на повик. 7 дена во неделата. Алал да му е на човекот. Се од срце за него. Најубави зборови. Благодарам вас на поканата. Ке се дружиме пак. Ке имаме пак дружење и дома кај мене. Ке ги видите и кучињата. Ке видите се како што реков пред малце. Дома кај вашите кучиња ќе бидеме. Да. А блиско до вашиот дом. Да. Што се вели. Благодарам уште еднаш, Мартин. И тука ќе завршиме нашата сторија овој пат со тоа што си видивме дека и друг пат ќе се сретнеме и ќе ве подкрепиме во секој ваш чекор во рамки на нашите можности. И, драги гледачи, тука ја завршуваме сторијата на нашето приклучување и згора на тоа и подкрепување на создавањето на македонската раса ловни кучиња, која што се надеваме ќе биде наша гордост, како и македонскиот караман, како македонскиот паничар, сега ќе биде наша гордост и македонскиот царски загар. До наредното видување со вообичаениот поздрав при вакви истории со добар поглед. Мегамотот Скопје по најповолни цени нуди елементи за грејење и за водовод. Мегамонт. Мегамотот Скопје по најповолни цени нуди елементи за грејење и за водовод. Мегамонт. Вежбајте не за да положите само, туку да бидете сигурен и точен стрелец. Мегамонт. Место каде што има многу работи, поврзани со и заградежништвото. Како што се вели, од игла до бормашина, за вашата работа, за вашата фирма, па и за вашиот дом. Место каде што има многу работи, за унапредување на производството, на работата, на просторот за живеење и за се што е ваша работа поврзана со и заградежништвото. За сериозни луѓе со предизвик. Мегамонт. Еколошки туризам. Село Смолари, Република Македонија.
Ekološki turizam. Selo Smolari, Republika Makedonija. Za da go ostvarite svoj lov na svoj život, javete ni se nam, nije ke se obideme toa i da go filmuvame, da go dokumentirame, onaka kako što toa se pravi vo svetot, na svetski način со македонски призвук. Ете, тоа е се што ви подготвивме во оваа прилика, во оваа емисија. Вашите предлози и прашања можете да ни ги спраќате на нашата поштенска, на нашата електронска адреса или едноставно да се јавите на нашите телефонски броеви. Довидување од мене, Илија Бојаровски, до наредната емисија Ловечко око.